civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Накратко би сакал да кажам дека од се што слушнав до сега, сакам сите да ги успокојам, да им влеам оптимизам и верба во едината, бидејќи не би требало да се грижат јавноста, како во како македонската, така и глобално јавноста во светот, ја изгуби битката со лажните вести и дезинформации. И една од причините поради кои битката е изгубена или континуирано губи битки е затоа што во јавноста и во академијата и во медиумите постојано се избегнува фактот да се, односно соочување со фактот дека живееме во една ера на поствистината, така да ја наречеме, или пак ера во која политиката и центрите на моќта организирано спроведуваат систем на дезинформации за постигнување на големи, сериозни политички и бизнис интереси. Ние живееме среде една хибридна војна во која ние сме само на некое, не знам, сосема споредно крило, или пак дури не е ни на крило, туку не фаќа некое ветарче од мафтање на крилата на таа хибридна војна. И се разбира во еден наплив во кој ние како држава или како општество би се нашле на патот на таа цел или на патот на таа хибридна војна, бидете сигурни, нема нашата земја капацитет да се справи со една таква наезда. Не вистиномер, не цивил медија, не знам кој сакате, донесете го во рамките на нашите капацитети како држава, нема да успеат да се одбранат од таквиот напад. Едноставно ќе не сгази. И на некој начин имаме среќа што не сме баш на највисоко на агендата на тие големи, високи овако политички бизнис и се разбира криминални цели. Хибридната војна знаеме сите многу добро каде и на кои сфери, на кои нивоа се одвива во овој мултиполарен, да се разбереме, мултиполарен, не биполарен како во времето на студената војна, туку мултиполарен свет. И можеме само да очекуваме да биде, значи да бидеме оптимисти, да биде само полошо во тој поглед. Јас само можам да потсетам, да речеме, што се однесува до поствистината. Во 2016 година тоа е на Оксфорд, на Оксфордовите речници, збор на годината, израз на годината. Во 2016 година тоа е израз кој најмногу бил баран, пребаруван од онлайн платформите на Oxford Dictionaries или Оксфордовите речници. Сега знаете, вие кога ќе кажете 2016 година, поствистината била најбаран збор од Оксфордовите речници, а освен неколку луѓе во онака баш неколку поединци индивидуи во оваа држава, никој и не спомнал или не напишал, него напишал тој израз. Поствистина. Едноставно имаме ситуација во која... Јас го имам, Џабир, во трудот мој... Таа политика која ја генерираат политички, големи политички структури, се базира на емоциите. Знаете што? Никој не е засегнат од вистината повеќе. Никој не е засегнат од фактите. Пред малку нешто во врска со ова имплицираше и професорка. Значи, никому не му е гајле дали постои вистина или не. Дали нешто е факт или не. Едноставно, сите апелираат, удираат на емоциите на луѓето и врз основа на тоа се произведуваат политички, воени, бизнис, криминални, обществени, културни матрици, односно капацитети за правење огромни профити. И заради тоа, ние не верувам дека ќе успееме
ниту на оваа дебата, за жал ниту на наредната дебата, да дојдеме до вистинските одговори за тоа како да се справиме со сево ова, освен ако некој не реши да постави дефиницијата за тоа што значи хибридна војна, ека лажните вести, дезинформациите, говорот на омразата, се дело од организиран систем на продукција на содржини за препарирање на човековата свест, на свеста на граѓанките и граѓаните, било да се работи за Северна Македонија или да се работи за било која друга земја во светот. Мораме да го сватиме тој факт и од таму да тргнеме во решавање на проблемите. Инаку, парцијално занимавање со ова многу широка и комплексна тема, сметам дека нема да биде никаков да биде продуктивна, ниту да вроди со ефект. Некој спомна апдейтирање, мислам, Бачовска, апдейтирање на веб страници или на кодекси и така натаму. Знаете што? Тоа е најмалата работа што треба да се направи. Треба да се апдейтира тука, во свеста. Треба да се апдейтира знаењето. Луѓето овде едноставно не читаат, а се нарекуваат лидери во некакви области. Не читаат, не следат, не слушаат, не анализираат. И при тоа, дури и да го прават тоа, нема да успеат заради се тоа што го кажав до сега. Се разбира и државните институции, тие немаат апдейтирани методологии, колку и да се трудат поединци во владата или во институциите. Едноставно, целиот систем е така изграден да ја изгуби војната. Така е изграден. Значи, треба одново да стартаме. И се разбира онаа поента на Петрит за медиумите, дека бизнисот си го штитат, и тоа еден дел од медиумите го штитат својот бизнис во однос на другиот, да речеме интернет нјуз бизнисот. Тоа е исто фантастично и се разбира сите останати учеснички и учесници на оваа панел дискусија кажаа одлични поенти, дадоа голем дел од тоа што подразбира мозаик, меѓутоа на крајот, во последната реченица, морам да спомнам дека ние мораме да сватиме дека сме во средиштето на хибридната војна, може би сме ниско на агендите, на интересните сфери, на центрите на моќ, меѓутоа во моментот кога ќе се качиме малку погоре, ќе не збрише таа и таквата војна. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.